патријарх Даниел, Врачанскиот митрополит Григориј, местопрестол на Бугарската православна црква, грузинскиот патријарх Илија, кипарскиот архиепископ Георгиј. Утринава се одржа литургија во манастирот Свети Јован во Светиниколското село Богословец. Се одбележа споменот на свети апостол евангелист Јован Богослов. Се отслужи света божествена литургија со која чиноначелствуваше поглаварот на Македонската православна црква, господин Стефан. Голем број верници беа дел од одбележувањето на овој празник во црквата која е сместена во југозападниот крај од селото, на повисок предел од северната падина на планината Богословец, што и дава доминантна положба во однос на остатокот од селото. Познато е дека во селото имало средновековна црква посветена на духовниот орел, кој ги достигнал најголемите височини, Свети Јован Богослов, и се наоѓала во местноста Пропадиште и се споменува во 1300 година како меток на манастирот Свети Ѓорги во Скопје. Местото во Пропадиште се провлекло и црквата се срушила. Денешната црква Свети Јован Богослов била изградена од непознати мајстори и претставува најголем објект од овој период на подрачјето на Овче Поле. Од тој период се иконите. Градбата на црквата е со правоаголна основа, има три полукружни апсиди на источната страна, од кои средишната е поголема од страничните, а забележително е големо влијанието од црквите изградени по примерот на Андреј Дамјанов. Внатрешноста на црквата не е зографисана, а иконостасот се состои од икони во четири реда. До пред неколку години, светиот храм беше запустен и препуштен на времето, но сега сериозно е сватена работата и е дадена довербата за постојано да се работи на реновирање на светиот храм.